се одговара на отворените прашања на сите членови и заменици на избирачките одбори и да, на крајот се надевам дека тие сериозно ќе си ја сватат својата обврска за да ја завршиме нашата задача како што треба и да добиеме одлично организиран процес. Јас вака предложениот, веќе предложените задолжителни препораки за здравствена заштита би ги ставил на гласање, ве молам да се изјасниме кој е за. Констатирам дека едногласно се усвоени